Ако никой ми го спомне Васко Евтов, одма сидам. Не, стварно. Мислам, од Мечка не се плашам толку колку од Васко Евтов. Иначе, овие сега што се на власт ме ставија директор. 14 месеци бев директор. Да знаете, многу е тешко кога си директор. Ептен е тешко, али уште потешко е кога не си. Е затоа сега, кога веќе не сум директор, решив да му се вратам на стендапот. Ако јадам гумна, бара да ме плаќаат. Затоа, што вика премиерот Заев, добро учучулете ги ушите, оти ова ќе биде многу интересно. Пред два месеци бев во Лондон, онака туристички. Абе, само што следав на тој лондонскиот аеродром, одма им паднав сумнителен, нели као бивши директор. Ајде, право у тој притворот на аеродромот. Чекајте, бе, викам луѓе, зашто, па јас сум дојден тука на шетање, зашто притвор? Чути, копилј не јади гомна, притворот е сега многу модерен, тоа од вас го научивме. И вика тие тоа. Ме бапнаа у еден голубарник, 2-2. Абе, само што седнав, кога? Дага! Влага една джиш згодна плавуша униформа. Нога 2 метра. Цицки навака као дини. Тоа грзот ремек дел овака ко оди со него ореви кажи. Вика, хај, јас сум Бритни, кастом офисер, ти мора да си емигрант, затоа немој да ме лажеш, кажи шо наму. А, па викам, Бритни, цуцо, сега ти ке можеш слободно да го издудлаш, да го изгуглаш, сето она шо ке ти го кажам, зашто се е вистина. И ко сум почнал. Се викам така и така. Доаѓам од Северна Македонија. Викам, знаеш ти кај е Северна Македонија? Да, бе, вика, знам, тој е големиот паркинг меѓу Србија и Грција. А до него од јужната страна се доаѓа ни седен тунел, а у тунелот едни играат чочек. И лепат пари. Не на колите, а на музиката. А, Бритни, викам, не, си се заебала. Така, викам, така, викам, беше, викам, кога бевме Република Македонија, секоја станавме Северна Македонија, Бритни. Па како некоја магија да се случи, еј, слушај, по мене се гледа. Иако бев обичен македонец, бев црн, низокружен со криви нозе, кога станав северен, видете ме сега, висок, згоден, плав, и доле сум пораснал. А, па бачко, е, от тука за колено си го врзувам со сиджимче. Абе, родената жена дома не може да ме препозна, бе. Еј, знаете, и нон-стоп сум укочен тука доле. Од тоа ладното. И сите ни у Северна Македонија, од кој станавме Северна, на сите ни смрзна јајцата, или јајниците, зависи кој шо има. Абе, од каде, бе, ние луѓе Северна Македонија, бе? Кога кај нас имате 300 сончеви денови во годината. Е, ајде, де. Па кај нас можеш 6 месеци да пржиш јајца на хауба на голф кец. Па кај нас полесно ќе фатиш сунчаница од колку трипер у Бугарија. Овде, колите не ги даваат рентакар, туку рернакар. Па гледам, ја ќе биде проблем, ова сонце во шо ние на знамето. Не иде, бе, многу е глупо, бе. Северна Македонија со сонце на знамето. Тоа е исто као на реклама за Палма де Мајорка да стаиш пингвини. Па ако го прашаат странец прашање за милион долари, што има бе Северна Македонија на знамето? Гарант ке рече Снешко. Па нема да му падне на крај на памет она северна дека имаме ние сонце на знамето. Не, нема шанси да му текне. А ова сонцево, а исто и ова химнава, бе. Леле, химнава, луѓе. Денес над Македонија се раѓа. Која, бе, Македонија, бе? Ние сме Северна Македонија. Башка, бе, шо значи она над Македонија се раѓа? Што се раѓа, бе? Сте виделе вие некој да се раѓа? На телевизија гледаме. Секој ден некој од нешто умира. Кој од сипаници, кој од грип, кој од лекарска грешка, кој загинал у безначајна престрелка со 15 ранети, кој исчезнал, кого го киднапирале, кој се джитнал од тераса, кој се самоубил со 10 куршуми во глава. А сонце во надвор не да пече, у пичку матерну пече. Абе, кошмаре за ова емигрантиве. Они, пошто патуваат лето, кој е лето, ќе дојат до наша граница и ќе прашат, абе, кај сме джанам? И овој нашиот джандар ќе им каже, не сте джанам, сега сте дженем. Северна Македонија. Лале, сиромашки, бе, кој те чуја тоа северна.
Абе, ке се израдуваат, зашто тоа одма ги асоцира на Норвешка, Данска, Шведска. И одма ке се растрчаат туку у околина за да најдат некој шведенки за силуење. Пошто они кои одат пешки низ Турција, нив ги силуваат. И сега малце да сменат. Арно, ама шведенки, жебрц? Нема. И разочарани ке квакнат на тоа сонцето. Тука 50 степени у сенка. Овие джандариве наши ке ги држат така две недели. Овие ке се печат на сонцето, ке се унервозат и после джандариве наши така нервозни ги праќаат Франција и Германија. Па после таму се креваат у воздух со бомби. Па нормално е ка се креваат. Никој од нив не сака да се врати па кај нас на допечување на тоа сонцето. Абе, како ни обапна името, кога да бапнеш банана у шопски и да мавнеш две-три жати. Ке те искине пролив. Отко станавме северна, бе, за словенци на ескими станавме, бе. Откаде ние северна? Мислам, по-добро да си бевме, може, горна. И онака ја, у принципот, секојаш сум сакал да бидам отгоре. Вака, северна, секојаш имам чувство дека гзов кога да ми е на промаја. Oh, why is that? Ме прашуе Бритни. Зашто ви го бапнаа тоа бананата? Бритни, сега ќе ти кажам зашто. Затоа што, пред да го смениме името, со старото име, имавме заебана историја. А сега, пова ново, имаме и зебана историја. Бритни, ние, од секојаш, не сме биле Северна Македонија. Нашето девојачко име беше Република Македонија. Ама многу сакавме да се омажиме со оној Северноатланскиот сојуз и затоа решивме да го земеме неговото презиме Норд. Со многу зорд сме станале Норд. И затоа сега не сме мажени за еден, туку за 29 души. Абе, као секта сме. Уствари, сега сме 30-та невеста во харемот на шејкот НАТО. Затоа денеска во Македонија, во Северна Македонија се живее како во харем. Знаеш дека ќе те ебат, али не знаеш кога. Белки, кој ќе играме вовче, нема ние секојаш да бидеме локомотивата. Чув-чув! I don't understand, ми вика Бритни, ме гледа као теле. Зошто ви го сменија името? За кој мој? Викам Бритни, сега ќе ти кажам, идеме по ред. Викам Бритни, прво, една мала група педери од Европската Унија не нарече ФИРОМ. The Former Yugoslav Republic of Macedonia. Затоа што тоа име многу ги подсетјаше на Југославија, државата на која јеба мамата, и исто ги подсетјаше на Македонија, државата на која допрва требеше да јебат мамата. Арно, ама за Белја тогаш се појавија Бритни американците. А они кои ќе се појават, одма сакаа да ти воведат демократија. А американците, каде што воведуваат демократија, таму одма избива нафта. Али они сватија дека ние немаме нафта, туку дека пиеме нафта. Ги заебавме, жбрц! И така они на курчени си викаат, однака немаат нафта, дај бар да им ја напикаме демократијава. И фатија тука да не пердашат без кондом. Али онака за полесно да ни влезе демократијата. И ние толку пердашење сфативме дека не сме повеќе Фајрон, него дека сме Фајрон. Така станавме Северна Македонија. Сестра близначка на Северна Кореја. Имаме многу заеднички нешта со Северна Кореја. Да кажеме, и таму пеше збудали исто како кај нас направија држава. Главен град на Северна Кореја е Пјонгјанг. Нашиот може да окрстиме Скопјанг, зашто исто као кореанциве сакаме од стиропор да го градиме. Следна сличност. Северна Кореја не е во Европска Унија. Они не се и ние не сме. Они не се зашто Европската Унија им била многу далеку. Нас ни е близко, али не примаат. И сега по-добро е Европска Унија да ти е далеко да не те примат, отколку да ти е близко да не те примат. Друга сличност, Северна Кореја има нуклеарна бомба. Вие ќе кажете, жбрц, ние немаме нуклеарна бомба. Да, али затоа ние сме нуклеарно глупи. Друга сличност, Северна Кореја на главниот град на плоштад има споменик од Ким Ил Сунг. Ние имаме од Александар. Уметничко име Војнот на конј. Овие предходни ве што го направија и што го поставија, какви визионери беа, ако да знаја дека ќе сменим име у Северна, и го наместија на Север да гледа, маме му ебам. Абе, шо мајка бара на Север да гледа? Овој барем у Северна Кореја гледа према Јапан. Али,
Али затоа на нашиот конј на Букефал му се дигнати вака предните нозе. Да видиме за кој кур пари сме дале. Да, имаме многу сличности со Северна Кореја, ама затоа од останатиот нормален свет многу се разликуваме. Тоа се гледа по медиумските вести како ги уредуваат. Еве ви главна вест во нормалниот свет. Елон Маск пратил Тесла автомобил во Вселената. Главна вест во Северна Македонија. Вчера во центарот на Скопје на булеварот Теодоси Гологанов пцоесал конј влечејќи приколка. Сообраќајот е затворен во двата правци веќе неколку часа. Колоната се протега од Карпош 4 до Драчево и понатаму. Конјот пцоесал од топлотен удар зашто бурдушот Шутка немал резервен конј за да го замени. Од каде бе топлотен удар у Северна Македонија бе? Па уште конј да пцоеса од топлотен удар. Али, веста вака иде понатаму. Во врска со случајот, пратеникот Амди Байрам вети дека доколку граѓаните на Шутка го гласаат доживотно, за секоја фамилија ќе обезбеди субвенција зимски и летен конј. За вакви настани во иднина да не се повторуваат. Исто така, пратеникот се обврзува дека за секое семејство ќе обезбеди 2 литри гратис кока-кола да не му падне шекерот на конјот. Втора вест во нормалниот свет. Во столичен е се вселенскиот патриарх. Втора вест во Северна Македонија. Вчера, 53-годишник со иницијали ПП од Штип силувал поп. Не е смешно, бе. Ало, силувал, зошто бе силувал поп? Се поставува едно големо, зошто едно големо, како? Зошто го силувал Попов? На кого му е Попов секси? И кога му станал секси? На погреб доека го слушал како пее вечна ја памјат? И баш тогаш си рекол, гле, гле, да тиебам Попов колко е секси, ем глас, ем стас, мора да го опнам. И како успел да го силу? Абе, како успел да го соблече, бе? Па полесно ќе соблечеш и ќе силуеш космонаут на НАСА отколку православен поп. А може и не морал да го соблекува, може само му наредил попе со облакај се, сега има да те прекрстам. Али веста вака продолжува понатаму. Од доверливи извори дознаваме дека силувањето се случило во джип марка Audi K7, црн джип со штипски регистарски таблички, затемнети стакла, кожни седишта, грејачи под седиштата, АБС кочници, во собственост на силуваното лице. Насилувачот му се заканува казна затвор во трајање од 10 години за силувањето на попот. Ако беше педофил, ке го осуде една година условно и чао пријатно. Али, бидејќи силувал поп, тоа по нашиот кривичен законик се води како секс од верска нетрпеливост со терористички елементи. И следи тука драконска казна. Трета вест у нормалниот свет. Швајцарските научници ги обучиле, ги издресирале кучињата да праќаат сигнали од мобилни телефони кога има затрпани од лавини. Следна вест во Северна Македонија. Вчера, во близина на гробиштата Бутел забележано е куче марка Пикинезер како влече човечка нога со устата. Гомце од 30 сантима кинеско куче влечело човечка нога од 1 метар по цела улица. Али вака веста продолжува. Кучето е фатено, а ногата е дадена на анализа. Валја требало обратно. Кучево да го дадете на анализа. И шо на мајка му ќе анализирате на ногава, да не дознаете случајно чие е. Па пола Скопје лежи у тоа Бутел. Али, замисли, онака си умрел и кучево ти однесе ногата. И ти сеја мора со една нога кај Свети Петар. Добар ден, Свети Петре. Добар ден, чедо. Свети Петре, може да влезам? А до, чедо, а кај ти е ногата? А, ногата ми ја украде едно куче. Ти ја украде кој?
Куча, бе, куча, куча, пекинезер, она кинеско, но гомно со коси очи и боксерски нос. Аха. А чето да те прашам, тебе те закопаа по сите прописи со 2 тони земја од озгора? А? Велам чедо, дали те закопаа по сите прописи со 2 тони земја од озгора? Да, бе, попе така ме закопа. Па што куче е тоа, бе? Рудар? И како ти однесе ногата? И тебе тука ти прекипу и ми кажа, слушай, Свети Петре, иди ти у 3 лепе пичке матрине. Значи, у Северна Македонија не се знае кој пие. Се знае кој платја, али не се знае кој пие. Значи, ја немам појма кој ми ја однесе ногата. Затоа, ако ме пушташ, пуште ме, ако не, кидам кај оној со роговите. Е, добро бе, чедо, како да те пуштам со една? Па и ти то го пушти со една. Еј, немој да ми го чепкаш Тито. Немој да ми го чепкаш. Сите вие го веда да се соберете на Тито, ни за средната нога не можете да му се фатите. Добро бе, викам, попе, уреду е, дај, викам, само пушти ме сеја внатре, а овие у Северна Македонија, шом направат анализа на ногата, ке ти ја пратат по AliExpress, ке ти стигне за 2 недели. Добро бе, чедо, ај, влагај, влагај, само да знаеш, овде нема free shipping, овде све се платја порано или покасно. Иначе сега во Македонија, во Северна Македонија, многу е во мода фондот за иновации. Многу е.